Драги граѓани, драги хонорарци, ви се заблагодаруваме на поддршката. Ве замолуваме да останете истрени, бидејќи вашата битка е делумно и наша битка, бидејќи ние како студенти знаеме дека не чека договор на дело на крајот и ќе мора да ги платиме тие 35 сјајни посто на Диме Спасов. А ви благодариме многу на поддршката, очекуваме да останете истрени, така како што сме ние истрени и да се борите така како што ние се бориме.